скулптурата Чистач на чевли. Ова скулптура чиј автор е Елена Дуковска е изведена од бронза. Скопје некогаш бил препознатлив по бројни традиционални занаети, а меѓу нив и чистењето на чевли. Денес, голем бројот занаетите изумреле. Останале само некои од старите добри навики на луѓето. Една од тие навики е и да ги чистат чефлите кај Руфат Илјас. Тој е последниот чистач на чевли на Скопскиот плоштад. Најправин со посебна четка ја чисти на собраната прашина на обувките, а потоа на чевлите им става еден вид заштита. Да се заштити кожата од снег, од вода, од било кои временски непогоди. Потоа доаѓа гланцањето, за што има посебни четки. Финишот доаѓа со гланцањето кога со крпче што мора да биде кадифе или плиш, за да може да се гланца, завршно го дава сјајот. Чифлик. Селото Чифлик во општина Сопиште. Селото се наоѓа во областа Каршијак на јужното подножје на планината Водно. Место од кое што излегува највкусното овошје и место со многу вредни земјоделци. Според последниот попис од 2021 година, во селото живееле 726 жители, од кои 9 македонци, 707 албанци и 10 лица без податоци. Вечно ми